ova je prilika. Сакам да ја информирам јавноста дека ова јавно обвинителство ја презеде целокупната документација која беше наведена во наредбата од судот за одземање на предмети од Централниот регистар. Во конкретниот случај, ја поздравуваме соработката со судот и изразуваме уверување дека сите институции од кои се побарани податоци или списи во рамки на законските дадени овластувања на ова обвинителство ќе постапат по нашите наредби. Истовремено, сметам дека е потребно да ги информирам граѓаните дека ова обвинителство во текот на оваа недела, врз основа на Законот за кривична постапка, ќе поднесе барање за заштита на законитоста до Врховниот суд на Република Македонија против решението на кривичниот суд на Оделението за организиран криминал и корупција на Основниот суд Скопје, околу законитоста на лишувањето од слобода на осумничениот Едмунд Темелко. Потврдуваме дека на 25.3.2016 година со решение воспоставивме надлежност над предметот во јавноста познат под името Шпион и во оваа насока до Апелационниот суд Скопје побаравме да ни бидат поставени да не биде достаен овој предмет со сите списи заради наше понатамошно постапување и одлучување. Ова јавно обвинителство во текот на оваа недела ќе воспостави надлежност над предметот познат во јавноста како Мажар Телеком. Предметот против Зоран Верушевски за кривично дело неовластено изработување, држање, посетување и тргување со оружје или распрскувачки материјали од член 396 од кривичниот законник и предметот отворен оформен под број 55/16 против Горан Верушевски.